Тројца штипјани се закитија со медали на традиционалниот турнир во пеливанско борење, кој се одржа викендов во Скопско Сарај. Во трета категорија имав три борби, успешно ги совладав моите противници и на крајот го освоив првото место. Во втора категорија настапи нашиот борач Аце Арсов, кој го освои второто место и сребрениот медал, и во прва категорија настапи Бобан Данов, кој исто така го освои сребрениот медал и второто место. Извонредниот настап на штипските борачи привлекол внимание и кај организаторите на голем меѓународен турнир во Швајцарија, кои како иселеници од Косово дошле во Македонија да ги гледаат своите претставници, па се воодушевиле од борбите на тројцата штипјани. На овој турнир имаше претставници од Косово кои не поканија наредниот период да учествуваме на турнир во Швајцарија, кој ќе биде навистина на високо ниво, бидејќи се очекува да има настап од над 100 пеливани од цела Европа. Сѐ уште не е потврдена поканата, треба да се слушнеме овие денови да прецизираме дали ќе земеме учество. Не само да учествуваме, туку и да освоиме некој висок пласман и да освоиме некој од првите три места. Ова не е прв настап на нашите пеливански борачи. Претходно Дејан Митров беше првак на меѓународниот пеливански турнир Пролетни веселби во Чалакли, а заедно со Ангелов и Тодоров беа прваци и на меѓународен турнир во Долно Љубане во соседно Косово.